магичен понеделник, а во него ќе гледате. Што е она што магионичарот Јерждеј Буковски го научил од својот учител? It is a great honor. David Copperfield is a greater magician ever. So it is also my idol. За какви костими за капење се одлучија водителките Милена Антовска и Јелена Спенџарска. 8 години наназад недела е ден за хип-хоп во Скопје. Кафе Чао со роденданска журка по тој повод. Бендот на 80-тите Асфалт повторно на сцена. Овој пат со албум Време е за рок-н-рол. И денес сме на Алфа. Не пропуштајте!